Почнува летниот распуст, денеска последен училишен ден. Во основните и средни училишта во Штип завршуваат 5480 ученика. Додека учениците ќе одмораат наредните три месеца, во училиштата се предвидени активности и реконструкции, со што би се подобриле условите за настава за наредната учебна година од 1 септември. На ниво на општина во оваа учебна година, 2025-та, ја завршуваат вкупно 5480 ученика, од кои 3690 во основното образование и 1790 во средното образование. Во летниот период се очекува да се реализираат одредени активности за подобрување на условите во основните и во средните училишта, така има најава за реконструкција на спортската сала во Основното општинско училиште Тошо Арсов, каде што ќе се реконструираат столчињата и ќе се замени подот, ќе има варосување на зидовите, а ќе се работи и на уредување на училишниот двор. А додека во гимназијата Славчо Стојменски е предвидено да се реализира реконструкцијата на кровот на училишната зграда. Во меѓувреме сè е подготвено и за утрешното полагање матура, изборен јазик или математика. Најголем дел од учениците во Штип утре ќе полагаат англиски. Матура се полага, сега вториот дел од матурскиот испит се полага, и тоа изборен јазик или математика, учениците можат да бираат. Вкупно ученици на ниво на општина ќе полагаат 390, од кои 31 ученик полагаат математика, еден ученик полага германски јазик, а останатите полагаат англиски јазик. Летниот распуст започнува денеска и трае до 31 август, односно на 1 септември учениците се враќаат во училишните клупи. Оваа година за прв пат во училишните клупи во Штип ќе седнат и околу 400 првачиња.